Науката што ги истражува и проучува вредностите и нивната класификација се нарекува аксиологија. Терминот аксиологија потекнува од грчкиот збор аксиос, што значи вредност, и логос, наука. Наука за вредностите. Самите вредности ги определува субјектот во зависност од условите и неговата проценка. Вредноста се состои во насоченоста на човековите постапки кон остварување, одржување и развивање на други вредности. Под одржување и развивање на други вредности се подразбира сѐ она што луѓето создаваат од материјален, економски, морален, културен или друг карактер. Како вредност за себе, човекот секогаш го издвојува и именува она кон кое не е индиферентен, односно она кон што зазема позитивен, афирмативен став. Вредноста може и се определува со помош на различни позитивни поими, како добар, корисен, убав и така натаму, наспроти на негативните: недобро, некорисно, грдо и така натаму. Рикерт ја разликува следната скала на вредности: индивидуално субјективни вредности или важења за поединецот општо, субјективни вредности или важења за група поединци, општо објективни вредности за човештвото. Најопшта и најприфатлива определба на поимот на вредностите е онаа која вели дека тие се она што ја определува смислата на целокупните човечки активности. Најчести вредности кај човекот се самодоверба, ефикасност, практичност и така натаму.